Ново признание за досегашните успеси во спортската кариера доби 15-годишниот каратист Филип Стојанов од Кочани. На изборот на неуспешни каратисти во државата за 2022 година, што го организираше Карате Федерацијата, Стојанов е избран за втор неуспешен македонски каратист во категоријата Кумите Машки во кадетска конкуренција. Со ова признание, нашиот млад каратист ја заокружи успешната 2022 година. Во моментот, тој интензивно тренира и се подготвува за предстојното Европско првенство, што ќе се одржи од 1 до 6 февруари во Ларнака на Кипар. Пласменот на Европското првенство во кадетска конкуренција е признание и за Стојанов, но и за неговиот клуб Партизан, а уште повеќе е можност за освојување признание од важно меѓународно надпреварување. Стојанов предходно ги совлада сите своји противници на Државното изборно првенство и го освои првото место, со што се стекна со право да ги брани боите на македонската репрезентација на Европското карате првенство.